почитувани. Сакаме да реагираме на вчерашните обвинувања од Талевски, дека сме му препишале програмата. Едно да расчистиме. Значи, ние програма имаме и тие конечно признаа дека ние имаме програмата. Нашата програма е подобра од нивната и затоа така панично реагираат, бидејќи се уплашени од казната која им следува од граѓаните. Талевски еве веќе трет пат ги пишува истите проекти и мисли дека со истите лаги може повторно да ги изманипулира и заведе граѓаните на битола. Сакаме да му кажеме дека ние, од лоши ученици, од повторувачи програми не препишуваме. Особено не ни паѓа на памет да препишуваме од криминогени структури. Нашата програма е напишана и е произлезена од проблемите на граѓаните кои Талевски ги создаде овој период или не успеа да ги реши, а потроши цели 200 милиони евра. Без трошка страм, во текот на вчерашниот ден, обвинуваше дека со децении во Битола не се изградил топловод, а заборава дека тој на власт е скоро цела една деценија. Па кој ве спречи Талевски со 200 милиони евра да преземете нешто и да го изградите топловодот во минатава деценија? Вие не успеавте еден автобус да земете од Скопиот проектот Скопје 2014, а не пак да се земеле пари да градите топловод во градот. Ова изјава ја даваме од местото кое сведочи за расипничкото, недомакинското и неодговорното владење на Владимир Талевски. Под овие плочки минува топловод, за кој Талевски потроши 10 милиони денари. Топловод, ветен пред изборите во 2006 година и никогаш не изграден. Се сеќавате дека тогаш ветуваше дека сите државни институции, а во втората фаза и сите граѓани од овој регион, ќе се приклучат на овој топловод. Каде ти е денес топловод од Талевски? Зарем ти остана лице и имаш ли се уште образ повторно да ветуваш из проект? Уште колку мандати ти треба за да го направиш овој проект? Очигледно Талевски не разбира дека повеќе никој не му верува, ниту на изјавите, а најмалку на проектите кои ги нуди, бидејќи истите немаат никаква вредност за граѓаните на Битола.